Во рамки на проектот на Агенцијата за млади и спорт за вклучување на младите во процесот на донесување одлуки на локално ниво и младинското учество во областа на животната средина, Општина Гевгелија го организираше вториот настан за презентација на еко-решение. Имено, поставувањето на смарт клупи во централното подрачје на градот произлезе од првиот настан, кога членовите на локалниот младински совет, како и членовите млади во младински организации, детектираа 13 еко проблеми и врз основа на гласање како приоритетен проект го избра токму поставувањето на смарт клупи во град Гевгелија. Истиов проект, по неговата доработка, ќе биде доделен на градоначалникот на Општина Гевгелија за негово извршување во текот на наредната година. На настанот, покрај претставниците од Агенцијата за млади и спорт, присуствуваа и претставници на УНИЦЕФ, како и членовите на Советот на Општина Гевгелија, претставници на општинската администрација и претставници од институциите кои се надлежни во областа на животната средина. Заради обезбедување на подобар живот на младите, од особена важност е поддршката на младинското учество во развивањето на ефективни младински политики и донесувањето на одлуки. Младите треба да бидат активни и ангажирани, а токму преку локалниот младински совет и службеникот за млади може да се вклучат во процесот на креирање на политики на локално ниво преку практикување на активно граѓанство. Учеството во решавањето на проблемите на младите од општината и градењето на подобра иднина во локалната средина е од важност за сите нас. Затоа, по потпишувањето на меморандумот за соработка со градоначалникот Андон Сарамандов на општина Гевгелија, реализиравме еко-работилница на 6 октомври, на која активно учество зедоа локалниот младински совет, младинските организации и младите од вашиот град, во соработка со службеникот за млади Петар Јанчев. На оваа работилница се дебатираше на теми од животната средина, се детектираа еко-проблеми на локално ниво, произлезени од младите учесници и покрај многуте потреби кои беа истакнати, кои ги засегаат младите, ја истакнаа потребата од поставување на еко-иновативна зона, поставување на паметни монтажни еко-клупи на неколку локации на градот.